За гребнат ретровизор му поставиле заседа како за крвна одмазда. Банален сообраќаен инцидент во Шишево се претворил во вооружена пресметка за која двајца браќа ќе одговараат за обид за убиство. Обвинителството товари двајца браќа за обид за убиство на возраст од 43 и 44 години од Скопско Шишево. Во саботата, двајца возачи се разминале во близина на автоплац, но се случил мал сообраќаен инцидент со гребаница на ретровизорот. Но наместо европски записник започнала расправија, а следувала и вербална пресметка. Еден од осомничените го фатил другиот возач за врат и му се заканувал, но сведоци успеале да ја смират ситуацијата, покажала истрагата досега. Сепак, конфликтот не завршил таму. Откако нападнатиот ја зел сопругата од работа, го повикал својот брат за да провери дали патот е безбеден за враќање. Но во близина на местото каде што претходно избувнала расправијата, двајцата осомничени ги чекале скриени во грмушки и вооружени со пиштоли. Во моментот кога возилото поминувало покрај нив, едниот од браќата испукал два куршума. Еден од проектилите го погодил братот на претходно нападнатиот маж во главата, нанесувајќи му тангенцијална повреда, односно завршил само со површинска рана. Со пукањето биле загрозени и уште две лица кои се наоѓале во близина. Јавниот обвинител за двајцата осомничени побарал притвор. Тие се товарат врз основа на сомнение дека се соизвршители на кривично дело убиство, според член 123, став 2, точка 3 во врска со член 19. Поради опасност од бегство, можност за влијание врз сведоци и ризик осомничените да го повторат или довршат делото за кое се гонат, судот го прифатил предлогот на обвинителството, двајцата браќа да одат во притвор 30 дена.